Јас навистина како жена се трудам секогаш да го дадам мојот максимум како жена. Но искрено барам и реципроцитет. Порано може не, до 30, 35. Но како направив 35? Па 40, па не може тоа да биде. Мора да има реципроцитет, дури мажот повеќе да даде, во секој поглед. Даваше ти повеќе? Па не, не давав повеќе. Да, давав повеќе, значи многу се вложував. И гледам дека тоа не треба така да биде. Не треба така да биде, затоа што така го учиш и мажот како не треба всушност. За да те почитува некој, треба јасно и гласно да кажеш што треба и што треба да прави, пошто вие мажите малку покасно созревате. И, нели, а некој па има и така, па да, има и некои родени. И сега ти ако го научиш некој, наместо да го казниш, грешка, и ти сега му дадеш љубов или внимание, значи он ќе си земе повеќе сила. А затоа после 40 години жените тешко дека некој може да ги прелаже. Тешко дека може и со физички изглед и со пари, значи, ништо тоа не ме интересира. Но не одговори околу неверството. А, околу неверството, па не. Значи, јас, да, не го заобиколив, него чисто го фативме малку. Не, не, го фатив се овој муабетот. Искрено, мене никој не ме изневерил. Никој не ме изневерил, бидејќи мислам дека сум квалитетна жена која што сум, си ги вршам моите обврски како што треба, нели? А ти? Не ме изневери.